Помош, помош! Овие зборови нешто пред 12 часот ги слушнале две млади момчиња, кои планирале да се разгладат во водите на езерото Младост, покрај самата брана. Изјава во камера не сакаа да дадат, но ни кажаа дека им требало време да го лоцираат местото. Дури кога пријавиле во полиција, велат дека и не биле сигурни од каде човек бара помош. По повикот во полицијата, веднаш била алармирана итната медицинска служба и територијалната противпожарна единица во Велес. Повредениот е лоциран во бездна длабока околу 30 метри. Станува збор за 40-годишен велешанец. Со големи маки успеавме заедно со мојата сестра да дојдеме до пациентот, кој што беше во една незавидна положба со јаки болки, со скршеница на едната нога, на десната нога. Во свесна состојба е пациентот и сета потребна медицинска помош му беше на лице место дадена. Во акцијата за спасување покрај секторот за внатрешни работи Велес и територијалната противпожарна единица Велес активно учествуваа и припадници на единицата за специјални задачи Тигри. Тие со хеликоптер на МВР повредениот го транспортираа на клиника во Скопје. Со брзата интервенција на екипата што беше дежурна, пошто ние дежуриме 24 сата, дојдени се на лице место и слегнати се доле. Неприступачниот дел од теренот мора да го расчистуваат со рачно со секира, ради тоа што тука имавме ситуација каде што не можеше хеликоптерот да го излече повредениот, пошто се побара помош и од Тигрите. Брзата интервенција и координираност на сите инволвирани во акцијата за спасување е причина 2 часа по дојавата на немилиот настан лицето да биде на пат кон скопските клиники, каде ќе подлежи на детален лекарски преглед.